Народот и граѓаните гледаа што се случува. Колку и да се исплашени, колку и да им се закануваат, ова не може вечно да трае. Ке дојде крајот на оваа хунта. Ке се кајат, ке бегаат од нашите погледи, ке менуваат улица, ке се изенуваат. Длабоко ке се кајат за ова што го прават. Ке се плашат и ке се срамат и вас да ве погледнат во очи. Времињата ке се променат.